Драги приятели леринчани, денеска за прв пат после 50 години се наоѓам во мојата земја, во земјата која сум родена. И во земјата за која се борев и ние, како малцинство македонско, да имавме своји национални права и слободи. Му благодариме на грчката влада, на овие нашите другари, што сепак ни овозможија после толку години да можеме овде да се најдеме меѓу вас. Денешниот ден за нас, а и за вас е голем историски ден, а повеќе за нас кои сепак ни се даде можност да дојдеме да ги посетиме нашите родни места. Има многу да се збори. Овој 20 август од една страна ме радува, но имаше еден друг 20 август, 49-та година, кој август за нас беше најчрни август. И овие сите што сме тука, тие дечиња од 2 и од 14 години тога, сега мажи од 60 и 65 години, да можат и тие, тогаш голи и боси, да му се даде можност сега и тие да бидат тука. Ретроградната политика спрема македонското малцинство во Грција продолжува и натаму како дел од генералната политика на официјална Атина кон негрците во таа земја. Беше ветено укинување на симптоматичната уредба од 1982 година, која на недемократски и на нецивилизаторски основи ги крши основните човекови права на една категорија поранешни грчки граѓани, само и само затоа што се негрци по род. 40 милиони луѓе во Европа говорат на јазик различен од официјалниот во матичната држава. И таа реалност во европските држави е призната. Грција мора да ги прифати европските стандарди кои ја регулираат оваа материја, односно Рамковната конвенција за националните малцинства, што ја има веќе подпишано, но не и ратификувано, како и Конвенцијата за регионалните јазици, што не е ниту подпишана. Релаксирањето на јазичниот и малцинскиот табу и прифаќањето на реалноста македонец, македонски, позитивно може да се рефлектира на наметнатиот проблем со името. Конечно, со години создаваниот ментален склоп на просечниот грчки граѓанин доведе до трагикомичните митинзи во Атина и Солун во почетокот на 90-тите, кога милиони истомисленици демонстрираа хистеричен страв Македонија и македонците на северната граница. Κάτι που ζητάτε λοιπόν είναι ο αυτοπροσδιορισμός. Ένα δεύτερο θέμα. Λοιπόν, αυτοπροσδιορισμός. Δεύτερο θέμα είναι να μπορούμε να έχουμε εκκλησίες στη δικιά μας γλώσσα, στη μητρική μας γλώσσα, στη μακεδονική γλώσσα. Δεύτερο. Και τρίτο, εσείς που το λέτε αυτό υπερβολικό, να μαθαίνουν γιατί το 1926 είχε τυπωθεί το λεγόμενο Μπετσέταρ από έκδοση Σιδέρη για να μαθαίνουν τα Μακεδονόπουλα τα δικά μας στη μητρική τους γλώσσα. Αλλά για λόγους τότε που δεν γνωρίζουμε, που η ίδια η κυβέρνηση έβαλε κάποιους να κάνουν ότι δεν θέλουν και δεν πιστεύουν και τελικά αυτό σταμάτησε και μετά με τη δικτατορία του Πάγκαλου και όλα αυτά που είναι αυτά. Проблемот на употребата на македонскиот јазик во егејскиот дел на Македонија е навистина голем проблем за секој македонец кој живее таму или е протеран, иселен од егејскиот дел на Македонија. Требаше Грција да води политика, така ја свати работата, на хомогенизација на своето население. Пошто тоа население после ослободувањето од Отоманската империја беше едно население многу јазично, многу племенско, разни јазици на разни подрачја се користија, се зборува. Историјата би требало сите да ја прифаќаме како учителка на животот, но не како товар кој што ќе не спречува да одиме напред. Η Μακεδονία είναι ελληνική και δεν μπαίνει υπό διαπραγμάτευση ξανά με τίποτα. Πάρ' το χαμπάρι ότι εμείς 6 εκατομμύρια άνθρωποι, εάν μπουν ότι εμείς
λεγόμαστε Χασάνιδες, εμείς τα λεγόμαστε με τα ονόματά μας. Η Μακεδονία ήταν ελληνική, είναι ζυμωμένη με αίματα και με κόκαλα αιώνων και δεν τη διαπραγματευόμεθα και ρωτάω τους πολιτικούς που είναι εδώ. Με ποιο δικαίωμα κάνουν διαπραγματεύσεις για το тимион και Πανάγιον όνομα της Македонија? Различноста во Грција беше нешто, се третираше како нешто опасно и нешто кое доаѓа од странство, од странски непријателски сили. И така се третира тие разните групи на луѓе кои составува посебна нација, посебна култура, посебен јазик. И за жал и ден денес од тоа грчкото општество и грчката држава, грчкиот државен механизам, да речеме, не може да се ослободи потполно. Не се памети во овој период измина, да речеме, скоро еден век, да они имат некаква друг пристап или друго гледање во однос на малцинските прашања во Грција и по-конкретно за македонското малцинство. Сваќањата на повеќето граѓани во Грција се слични на официјалниот став на државата. Учејќи во училиштата дека тие живеат во хомогено општество, модерните грци не толерираат никаков друг вид на пристап. Грција мора да ги прифати европските стандарди кои ја регулираат оваа материја, односно Рамковната конвенција за националните малцинства, што ја има веќе подпишано, но не и ратификувано, како и Конвенцијата за регионалните и малцинските јазици, што не е ниту подпишана. Сегашната ситуација делумно е резултат на недоволниот притисок на европските институции врз официјална Атина. Не само што го забрани, што ја забрани употребата на македонскиот јазик, туку донесоа и прописи со кои беа обврзани и најстарите луѓе до 100 години, колку што ми има раскажувано моите постари, баби од 80-85 години мора да одат на школу, вечерни училишта, да учат грчки. Mainly all of the political parties in Greece, or most of them, acknowledge that there are some linguistic minorities in Greece, but nobody dares to say such a thing in the open. Огромна тортура беше спроведувана за да се забрани употребата на македонскиот јазик. Има луѓе што не го знае македонскиот јазик во Грција, се чувствуваат како македонци, а му е малце тешко, зашто не може да го научат. Се сеќавам убаво, со Коприва јазикот ми го има, да кажам, поминато, триено учител, заради тоа што со мојот другар сме збореле македонски. Тие луѓе се толку асимилирани, има поминато толку лоши времиња. Мене ми се случи стари луѓе на 90 години да ми кажувај: дете, не се занимавајше тоа прашање. Ама што ти е страт тебе? Ти си 90 години. Не вели, не знаеш колку лошо е да имаш спор со грк. Подобро вели да куршум грчки, турски да те удрие, а не грчка пена да те запиши на тефтер. Грчката влада бараше колективно да дава заклетва цели села, па и пошироко, заклетва дека нема да го употребуваат македонскиот јазик. Јазикот си постои, тој функционира, тој се употребува. Имате цели региони, села, околу Леринско, Коструско, Воденско, па и околу Солун, кои зборуваат на чист македонски јазик. Немаше село во Егејска Македонија кај што не беше забранет јазик. Тој е факт, тоа го знаат и грците, тоа го знаат и други меѓународни асоциации и од тоа не може да се бега. Старите кажуваат дека, например, ако зборуваш македонски, ако те најде, те фати полицијата, следуеше или со сила давање рицинус во количини кои навистина не можеа луѓето да ги